Штипјанката Павлинка Тренева е мртва веќе 6 години, но според ДИК таа се уште има право на глас. Нејзиното име се наоѓа на списокот на така наречени спорни гласачи. Еве ова е адресата на Павлинка Тренева. Јас сум имаш, она е почината пред 7 години. Дали знаете дека се наоѓа на список на спорни гласачи? Знаете ли дека Не знам. Не знаеш, што ќе знам? Кој ќе ми каже? Доаѓа ли од Државна изборна комисија? Не е доаѓал никој. Тренева е регистрирана со место на живење на улицата Маршал Тито, а листа на спорни гласачи во Штип ДИК има на само неколку метри понатаму, односно на улицата Страшо Пинџур. Ова е адресата Страшо Пинџур 6, каде според Државната изборна комисија има тројца спорни гласачи. Ние денес успеавме да најдеме само еден гласач. Се работи за жена која неколку години е парализирана, додека останатите двајца на посочената адреса ги немаше. Неколку спорни гласачи има и на улицата Сремски фронт, но соседи на посочената адреса ни ги дадоа следниве одговори. Адријана? Димитрова. Димитрова, не знам. Нема така. Не знам. А Стојан Чепанов? Стојан Чепанов, не знам. Аз не знам да има таков. Нема. Не. Нисам запознат ние. Нема се нешто. Нема таков. Вкупно во источниот регион има 542 спорни гласачи, од кои најмногу 315 се во Штип, следува Кочари со 101, Проби Штип 37, Делчево 28 и Виница со 23. Останатите општини се со помалку од 20 спорни гласачи. Колку мина меѓу нив ја делат судбината на Павлинка Тренева од Штип, треба да покаже проверката која трае до 16 август. Пријавувањето може да се изврши на два начина, и тоа лично во Државната изборна комисија или во подрачните оделенија или канцеларии на Државната изборна комисија секој ден од 8:30 до 19 часот. По 16 август ДИК има уште 10 дена на располагање за да може да направи дополнителни контроли или лично да контактира со гласачите. На адресите што ги има ДИК до спорните гласачи ќе биде испратено и писмо, преку кое ќе се информираат за потребата од пријавување. Ако лицата не се пријават електронски или лично во предвидениот рок, нема да бидат запишани во списокот на гласачи.